Кратка најава за содржините во дневникот. Бевчанските угостители доброволно ќе ги затворат објектите една недела за да се намали ширењето на вирусот. Комисијата за заразни болести не предложи нови рестрикции, апелира да се почитуваат мерките кои се на сила. Повторно се замати водата за пиење во Струшкиот водовод. Од денес започнува апликацијата за мерките за поддршка на туристичко-угостителскиот сектор. Бензините поскапеа. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес, по свежото утро, во текот на денот преовладуваше претежно сончево време со локална облачност и релативно топло. Беа измерени максимални 12 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон вторник ќе биде ведро и свежо. Во вторник на Централна Европа времето стабилно со сончеви периоди и топло со исклучок на крајниот исток и југоисток, каде се очекува осетен пад на температурите. Локално на Балканскиот и јудна југодапенинскиот полуостров можни врнежи од дожд. Утре на Балканскиот полуостров ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди и свежо. Во централните и приморските предели ќе биде нестабилно со врнежи од дожд, а во крајните северни делови од Балканот ќе преовладува претежно сончево време. Максималните температури во интервал од 6 до 19 степени Целзиусови. Во Македонија во вторник повторно студено утро. Во текот на денот пак ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди и свеж. Минималните од минус 2 до 7, максималните дневни од 11 до 17 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник не очекува умерено облачно време со повремени сончеви периоди и слаб источен ветер. Минималната 4, максималната дневна температура 13 степени Целзиусови. Во нашиот град во среда ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди и температура до 13 степени. Во четврток и петок студено утро со пад на утринските температури од 7 односно 1 степен. Во текот на денот сончево со локална облачност, а преку денот со максимални 14 односно 12 степени Целзиусови. Штитам себе си, а со тоа и другите, затоа што ги сакам и ги штитам моите најблиски. Носам маска, затоа што ги почитувам здравствените работници, затоа што сум одговорен и зрел човек, кој не мисли само на себе. Носам маска, затоа што е најмалку што можам да направам за да помогнам. Затоа што така придонесувам и се борам, затоа што се грижам и помагам. Носам маска за сите нас. ArtWall ви ги представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Sandeco. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расведа и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Љачка. ArtWall – нова енергија во просторот.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. 55 годишен маш е првата жртва на коронавирусот во Вевчани. Расте бројот на инфицирани од COVID-19, а градоначалникот веќе една недела е во изолација. Кризниот штаб од Општина Вевчани ги повика угостителските објекти да затворат на една недела. Побарана е засилена контрола врз лицата кои се во изолација, а исто така вевчанци да не се собираат на разни прослави. Кризниот штаб од Вевчани одржа онлайн состанок на барање на вработените во здравствениот дом Доктор Светозар Чочоровски и дел од угостителите. Во општината има неповолен развој на коронапандемијата и расте бројот на инфицирани од вирусот, информира градоначалникот Саша Јанковски. На состанокот се разгледаа сите опции како да се сопре пандемијата. Се упати апел до вевчанци да ги почитуваат строго сите мерки од Комисијата за заразни болести. Исто така, угостителите да ги затворат угостителските објекти на една недела, вели градоначалникот Јанковски. Таму има најголемо дружење, да речем, и покрај почитувањето на мерки, некој дел од граѓаните не ги почитуваат, а за да има заштита мора двајца да се заштитени. И од тука дојде до овај апел, дел веќе од угостителите самоиницијативно вчера објавија на своите Facebook страни, ги затварат на неодреден период угостителските објекти. Другиот дел очекувам во наредниот период истото да го сторат. Во здравствен дом Вевчани се трошат ресурсите, има недостаток од кадар бидејќи има инфициран персонал. Се доведува во прашање функционирањето на здравствениот систем, затоа што се забележува многу лица не ги почитуваат решенијата за изолација, се шетаат и го шират вирусот. Кризниот штаб побара да има засилени контроли од надлежните органи, дали се почитуваат мерките за изолација на позитивните лица. Побара да нема масовни собири на разни прослави, но да се почитуваат и сите други мерки за заштита од Комисијата за заразни болести. Во текот на вчерашниот дел имавме немил случај. Прва жртва на COVID-19 во Вевчани, многу млад човек, 55 години, мој, да речем, другар. Тоа е едно голема, да речем, упозорење према народот, да се свести дека ова не е обичен грип, како што сакаа многу да го прикажат, дека не е толку безопасен како што сакаа да го прикажат. Ова е нешто надвор од непознаница и за многу појаки здравства, не за нашето, и затоа викам лекарите на здравствениот дом, после тој случај апелира да се применуваат сите мерки како не би, да речам, се десиле вакви немили случаи во Вевчани. Во Вевчани во моментов има 50 граѓани кои се лекуваат, но бројот е многу поголем, посебно на асимптоматските случаи со COVID-19, информира градоначалникот Саша Јанковски. И градоначалникот веќе една недела е во изолација. Комисијата за заразни болести на денешниот состанок не предложи нови рестриктивни мерки за спречување со растечкиот број заразени со коронавирусот, потврдуваат од Министерството за здравство. Комисијата за заразни болести не воведува нови рестриктивни мерки. На утринскиот состанок е заклучено дека во моментов во Македонија нема потреба од ограничување на движењето или дополнително затварање на други економски оператори по 21 часот. Здравствените власти сметаат дека актуелните мерки ќе дадат резултати во однос на намалување на трансмисијата на вирусот. Доколку бројот на ново заразени расте и понатаму, како што посочуваат, а со тоа се зголемува и потребата за хоспитализација на уште поголем број пациенти, ке препорачаат до владата ограничување на движењето. Стружани платјаат сметки за водоснабдување, а купуваат вода од продавница. Проблемот со заматената вода во градскиот водовод се провлекува со години. Надлежните признаваат дека има проблеми и велат дека тоа е поради старата водоводна мрежа, но и загадувањето кај изворите во шум предизвикано од електраните.
Водата во струга повторно заматена. Стружани се жалат, велат плаќаат сметки, но или немаат вода, или таа е загадена, па стравуваат да ја користат. Проблемот се провлекува години наназад. При секој дожд водата од градскиот водовод е обоена. Во време на пандемија, кога се апелира за повисоко ниво на хигиена, стружани се којдневно се соочуваат и со прекини во водоснабдувањето. Кога ќе пијам вода со чаша и гледам малце мотна е. Доста време, може 2-3 години вако е. Дали од времето или не три, три водоводите прима водовод грижа за водата, да бит квалитетна. Кој ќе заварни, дали падјат нешто по црвен вид водата и тоа е. Се појдам ке што имам природна вода, ќе наполна и така. Моје мислење не смејте. Така да е гнасна на некој начин, ама пак не знам, да немат вода и кој ќе пуштит да течи калој буквално. Надлежните признаваат дека има проблеми со водоснабдувањето во градот на мостовите. Тоа се должи на старата водоводна мрежа, но и загадувањето кај изворите во шум предизвикано од електраните. Проблеми имат, структурата така е организирана и многу е стара, а за тоа немаме ни толку средства. Бараме секој ден, имаме проекти, имаме тим за проекти, што се надеваме за брзо време ќе почнеме дел по дел да ги смениме и тие цевки што се стари цевки азбестни, веќе е почнато и ќе продолжиме на тој начин, ама не се наеднаш, пошто тоа е голем проект. Надлежните смируваат, иако водата често е заматена, не е штетна по здравјето на луѓето. Започна остварувањето на петте мерки за поддршка на туристичко-угостителскиот сектор, според кои до крајот на годинава ќе бидат исплатени вкупно 7,5 милиони евра државна помош, најави на денешната пресконференција министерот за економија Крешник Бектеши. Последниот рок за аплицирање за овие мерки е 27 ноември. Почнува реализацијата на петте нови мерки за поддршка на работниците од туризмот и угостителскиот сектор, информираше денеска на пресконференција министерот за економија Крешник Бектеши. Со мерките се предвидува враќање на туристичката такса за 2019 година за сите угостителски објекти за сместување. Износот за оваа мерка на средства е 120 милиони денари. Грантови за туристички агенции. Износот на помошта ќе зависи од приходот остварен минатата година, бројот на вработени и типот на лиценцата. Најмногу ќе изнесува до 180 000 денари за бе лиценца и до 430 000 денари за А лиценца. Понатаму, предвидени се грантови за ресторани што организираат свечености, свадби и настани за сите кои имаат пад на приходите повеќе од 75%. Износот зависи од остварениот вкупен приход изминатата година, бројот на вработени и видот на решението за категоризација, а сумата на помошта може да изнесува од 180 000 до 600 000 денари за правен субјект. Вкупно за оваа мерка се издвоени 60 милиони денари. За игротеки од 90 000 до 300 000 денари во зависност од вкупниот приход на субјектот. За туристички водичи, грант во износ од 3 просечни плати, односно по 65 000 денари за секој туристички водич, кој поради ковид не можеше да работи. За реализација на сите пет мерки, економија со ребалансот на буџетот има обезбедено средства во износ од 460 милиони денари, односно 7,5 милиони евра за реализација на сите пет мерки. А со цел почитување на сите здравствени протоколи, Министерството за економија реализацијата на мерките ќе го спроведува преку платформата Дома си е дома или пак Пушиме на вент, на која ќе можат да ги поднесат нивните барања и потребната документација онлайн преку овие платформи. На платформата Дома си е дома сите заинтересирани можат да ги добијат потребните информации и одговори на прашањата, а за потврда на веродостојноста на податоците во барањата ќе се врши проверка од надлежните институции. Очекувам максимално искористување на мерките и постигнување на посакуваните ефекти, а тоа се со задржување на работните места и помош за компаниите за опоравување на последиците со пандемијата. Ги повикувам сите туристички работници и угостители да аплицираат, а Министерството за економија веднаш ќе ги обработи апликациите се со цел средствата да бидат навремено исплатени.
Последниот рок за аплицирање за овие мерки е 27 ноември, а финансиската поддршка ќе биде исплатена до крајот на оваа година. Црвен крст ја одбележува неделата за грижа на стари лица. Од денес до 22 ноември Црвен крст на Охрид под мотото «Сите сме нивни деца» со соодветни активности ќе одбележи неделата за грижа на стари лица. Мобилни тимови на Црвен крст Охрид ќе бидат достапни за бесплатна услуга за набавка и достава на храна, хигиена, лекови и друго на постарите, осамени и изнемоштени лица со цел да се даде придонес во намалување на ранливоста на постарите граѓани и поддршка на населението во одговор на предизвиците од COVID-19. Во зависност од локацијата се упатува тимот, се врши набавката и се доставува на домашна адреса, секако со соодветна заштита на самите тимови. Самите граѓани си ги обезбедуваат средствата за потребните намирници. Мобилните тимови ќе бидат активни во текот на целата работна недела, од 16 до 20 ноември, а граѓаните на кои им е потребна поддршка од овие тимови можат да стапат во контакт со Црвен крст Охрид од 8 до 16 часот на следниве телефонски броеви: 046 261 909, 046 262 706, и 070-315-309. Црвен крст Охрид ја одбележа и неделата за борба против гладта. Активностите оваа година беа насочени кон поставување корпини с поголемите маркети, каде што граѓаните можеа да донираат храна и средства за хигиена, како и вклученост на корпоративниот сектор со нивна донација во прехранбени и хигиенски производи, а и општинската организација со свои собствени средства обезбеди помош за лицата од социјално загрозените семејства. Во текот на изминатата недела, со почитување на мерките за заштита од COVID-19, беа поделени хуманитарни пакети со прехранбени продукти и средства за хигиена до ранливите групи граѓани од Општина Охрид и од Општина Дебарца, кои се најпогодени за време на корона пандемијата, информираат од Црвен крст Охрид. Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги денеска донесе одлука за зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 3,11% во однос на одлуката од 9 ноември. Според одлуката, од вечерва на полноќ, малопродажната цена на бензинот Евро Супер БС-98 се зголемува за 1 денар за литар, додека цените на бензинот Евро Супер БС-95, Евро Дизелот и екстра лесното масло за домакинство се зголемуваат за 1,5 денари за литар во однос на предходната недела. Така, од ноќеска на полноќ, Евро Супер БС-95 ќе се продава по цена од 60 денари за литар, а Евро Супер БС-98 ќе чини 61,5 денари. Литарот Евро Дизел ќе чини 51 денар. Цената на маслото за горење екстра лесно ќе изнесува 51 денар за литар. Малопродажната цена на мазутот пак се зголемува за 1,3 денари за килограм и сега ќе изнесува 27,58 денари за килограм. Во продолжение вестите од светот. Во последните 24 часа во Хрватска регистрирани се 1313 нови случаи на инфекции со коронавирусот. 33 лица починале, објави Националниот штаб за цивилна заштита. Бројот на активни случаи во Хрватска вкупно изнесува 15.699, од кои хоспитализирани се 1.816, а 191 на апарати за дишење. Во последните 24 часа 501 лице е разболено од коронавирус во Словенија, 34 починаа како резултат на болеста, соопшти словенечката влада. Биле тестирани значително помалку луѓе, 1792, а 28% од испитаниците се позитивни, пренесува порталот 24 ура. Во моментов 1264 пациенти се во болница, од кои 207 на интензивна нега. Во Црна Гора, од синоќа, стапија на сила поостри мерки против пандемијата. Председателот на Лекарската комора, Александар Мугоша, вели дека стравува дека мерките се задоцнети и дека на здравствениот систем на оваа земја му се заканува кол. Стотици француски и римокатолици се собрани с целата земја во знак на протест против затворањето на француските цркви со мерките за ограничено движење поради пандемијата од коронавирус. Во текот на викендот се одржаа протести во повеќе градови низ целата земја со барање владата да дозволи да се одржат неделните миси.
Демонстрантите пеа химни и молитви пред црквите. Околу 250 католици се собраа во Рен, 100 во Ремс, 300 во комуната Сен-Жермен-ен-Лей, 400 во Нанш, 600 во Версај, 300 во Бордо и околу 200 во Буршитур, пренесува Франс Блу. Францускиот министер за внатрешни работи Жерал Дарманин денеска ќе се состане со верските лидери за да разговара за можните услови што може да доведат до можност повторно да се одржат верски церемонии, но истакна дека тие ќе зависат од здравствената состојба која се менува од час во час. Доналд Трамп нема намера да се помири со резултатите од претседателските избори во САД одржани на 3 ноември. Тоа го докажува секој ден, особено на Твитер. Неговите објави се редат една по друга, а неговиот последен твит гласи: „Јас победив на изборите“. Неколку часа пред тоа Трамп продолжи да зборува за лажните вести и за лажни медиуми кои објавиле дека Џо Бајден ќе бил новиот претседател на САД, не дозволувајќи и на неговата страна да презентира докази дека тоа не е така. Трамп ја обвини и компанијата Dominion Voting System, чии IT експерти работат во Србија и прават софтвер за изборите во Америка, дека е одговорна за кражба на неговите гласови во одредени земји. Трамп вчера првпат јавно призна дека неговите демократски противкандидати Џо Бајден победил, но ги повтори своите тврдења дека изборите се наместени. Анализа на премероци од 959 пациенти, сите без симптоми на COVID-19 кои биле дел од скринингот за тумори на белите дробови во периодот од септември 2019 до март 2020, покажале дека 11,6% од нив или 111 од 959 лица имале во себе антитела на коронавирус, се наведува во заклучокот на Институтот за онкологија во Милано во соработка со Универзитетот во Сиена. Оваа студија покажува неочекувано рано присуство на вирусот SARS-CoV-2 кај асимптоматски преносители во Италија, многу месеци пред откривањето на првиот пациент, може да се прочита во објавената студија. Масимо Гали, директор на клиниката за инфективни болести Луиджи Сако во Милано, за медиумите изјави дека се сомнева дека вирусот е толку стар и дека е присутен во Италија од септември 2019-тата. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот информативен блок. Благодарам за вниманието. Пријатно.